Малку се сферите каде што имаме соработка, речиси никаде. И тоа се случува не изминатиов месец дена, не изминатава недела дена, туку со месеци наназад тоа трае. Ние практично имаме блокада активна на секое поле од страна на градот Скопје и јавните претпријатија. Сметам дека ако се расформира комуналното претпријатие, и тоа не е само мој личен став, во тоа сме обединети сите градоначалници од Скопје. Знаете дека имавме и пресконференција поврзана со таа работа. Сите градоначалници, ќе повторам, од сите политички партии кои што партиципираме во Скопскиот плански регион. Пред неколку дена имавме и пресконференција. Јас сметам дека со трансформација на претпријатието комунална хигиена, кое што за жал во моментов не си ги врши како што треба работите, од една страна ќе имаме поекспедитивна постапка, ќе имаме почиста и поздрава животна средина и на крајот на денот тоа ќе чини многу помалку од тоа што ги чини од денешна гледна точка комуналната хигиена. Ќе нема вработувања колку да бидат луѓе на партиски вработени по списоци, да земаат плата, а да не одат на работа.